Благодарам, претседателе. Со одлуките за основање на пратенички групи на Собранието за соработка со парламенти и други држави направивме еден исчекор напред, меѓутоа сметам дека како претседател на Комисијата за избори и именувања да направиме напори заедно со вас да ги формираме делегациите кои што останаа, односно мултилатералните групи за соработка со другите парламенти, во сите парламентарни собранија кои што ги имаме, се извинувам, како и Националниот совет за евроинтеграции. Сметам дека во овие клучни моменти државата не треба да се остави без овие делегации и тела кои што можат да помогнат многу во периодот во кој што се наоѓа Република Македонија. Затоа еден апел до вас да испратите некое циркуларно писмо или да направиме состанок со координаторите на да направиме еден состанок со координаторите на пратеничките групи за да оваа статус кво ситуација со овие битни тела ја мрднеме од позицијата во која што се наоѓаме. Благодарам.